Измена во изгледот им претстои на актуелниот грб и знаме на општина Кочани. Постапката е започната со тоа што иницијативата ќе ја разгледува Општинскиот совет, кој треба да даде и согласност, пошто според најавите ќе се објави јавен конкурс за идено решение. Првиот филтер е веќе поминат, откако Комисијата за култура, образование и спорт даде зелено светло ова прашање да биде дел од дневниот ред на редовната седница на Советот закажана за среда. Образложение за постапката дојде од општинската администрација, при што беше нагласено дека ќе биде неопходно и менување на статутот на општината. Во статутот се дадени елементите и на грбот и на знамето, меѓутоа доколку се усвои оваа одлука, ќе уследи потоа согласно статутот на општината треба да се распише конкурс, Советот го распишува конкурс и во исто време формира посебна комисија која ќе го спроведе постапката, односно на конкурсот ќе се побара ликовно, односно графичко решение и на грбот и на знамето, од истите комисијата ќе предложи, а Советот со посебна одлука ќе го избере, значи, решението што кое ќе биде избрано на конкурсот, а дури потоа ќе се пристапи кон изменување на статутот. Актуелниот грб и знамето на општина Кочани беа усвоени на седницата на Советот што се одржа на 29 јануари 2010 година. Нивен автор е Стојанче Величковски од Крива Паланка, откако неговите предлози беа избрани на конкурсот што тогаш беше објавен. Освен за промената на символите на општината, Комисијата за култура, образование и спорт ја разгледуваше и предлог листата за именување улици, на која покрај другите стојат и имињата на некогашните претседатели на Македонија, Киро Глигоров, и на Југославија, Јосип Броз Тито. Сепак, предложено беше наместо целиот да се стави поранешниот назив Маршал Тито, за што со три гласа за и еден воздржан исто така беше дадена согласност. Освен овие, на листата за која ќе се бара одобрение од Владата на Република Македонија, има уште 10 имиња на личности кои дале свој придонес за развој на општината. Исто така предложени се и називи со датуми што се значајни за македонската и светската култура и историја, како и имиња на градовите со кои општина Кочани е збратимена и имиња на географските обележја Пониква и Султан Тепе, односно Царев врв.